Καλώ ήρθατε, Τζιμπερί, ή το βρετάφτε. Βόν of update vlog. Ελί σαμό vlog. Yay! Να τσι. Τσίτα αυτό στα κομμεντάρια. Τσίτα αυτό στα κομμεντάρια. Η πλού δω στα ντρουγκάρια στο μεσλέδα. Μη κάζα δε κατ πιλό ενδιαφέρον να πράμα update vlog. Πα. Ρέσιφ δα να πράμα update vlog. Καλώ το βρετάφτε. Yay! Να τσι. Δεν έσμε πανεδόνικ. Στάνα τσι όμω πρεδμάλτσε. Στο πράμα. Ουτ. Πρέπει να. Учим сега, а не да правам влогови, али ей, има време, нели? Нема времич, али гей! Аха, ей па, айде да го влогираме денешниот ден! Јупи, јупензи, јупензи, гей! Аха, ја наполнивме камерава, за да може да влогираме. Гей, go back in there! Сега тебе решам у шап, што никад не го заиграв, а? Вака јас там кабли. Е така. Средено е се. Јеј, уште малце треба да излеземе до школа, уште немам дучено, али сега ќе дучиме. Не знам што, окей, ако изтроши си се. Значи, ајде да доучам и ќе се спремаме за во училиште и ќе идеме и то. Губам драгоцени секунди за учење. Ајде, поздрав, се гледаме накратко. Бај, повторно ве треснам од земја, ајде. Хај! Окей, значи, не да научивме, али да е време за... да тргнеме, ама погледайте што, ке си учим автобус, е, имаме долг пат. Да. Али, ајде, време е да се спремаме. I guess можам да го извлогирам и тоа. I guess. Окей, ајде. Окей, се нашминкав, се средив, тоа се супер, мислам. Морнинг рутин, да бе, да. И се уште малце може да тргнеме по далечните патишта кон моето училиште. Холивуд приказна. Но без афраканци ќе тргаме уште малку. Е, сега нема да можам таму многу да влогирам, али ќе пробам, овој пат ќе пробам. Ќе пробам убаво. Ајо. Чао! Вие сте од петок, вие сте од понеделник. Македонски. Заборев да пишам математика домашна. Се се надеваме нема да прегледа. Хемија, англиски, биологија... И музичко, цак, јеј, спремни сме. Само што ги вратам овие што не треба. Епа, Џибери, конечно сме спремни за ауф видерзенување од дома. И да идеме во школа. Јеј, кул. Ајде, ќе видам колку ќе можам да влогам таму. Се надевам ќе има нешто, мислам може да процените од колку е долго видеото сега, али ајде да видиме. Поздрав за сега и се гледаме наскоро. Ако фрлете пенкало. Абе, фрли пенкало. Не кажу имења да не ме тужат. Овој ме тука. Ја имаме одмор. Брат, ја два
Ja 25 evra stavim na terminalu, mi da da... Če vi ukranite, ga stavu 25 evra za... 18 za prikaz, 12 evra. Provizija je izvizija. Stavi od pejne? Koliko ti je dobro? Nili 25 staje, a 18 imaš. I to, da, on možete ne razmjerati se zvuči. Svakaš neko ovo je za vlog ili ne? A, sada dosta, da, da. Da. E pa saka vlog da napravi. Da, da, na školu. Sad ja me posle... Profesorke! Ne, ne! Kao sam Čiperi i dobro došli nazad u vlogov. Znači, se vratim od školu. Pa dobro, ne baš da, pred jedno 5 sati može. Ali ne uspeo da vlogiram ništa, bidejki, znajte, jaz, kak je tam od škola, ajde da igram sega, ajde da iskoristim vreme, utra je praznik, jej. I tako ne izvlogirav ništa. Nešto imaš od škola snimke, no to ne veše mnogo. Kako i da je, proložam se vlog utra, zašto što malce ke si legnum. Ike mi se legnum. Така да ја. Се видиме во наредниот ден. Добра ноќ на вам и се не убаво. Чао! Добро утро, Чипери! Како сте? Деве втор ден од овој влог. Сам нега малце предолго го терам. Али е сме втор ден! И денеска во план ми е да научам се што е за во среда. Се што ќе имаме наредниот ден. Може би ќе оставам предмет нешто за утре со Бајле, пошто сум втора смена. Еј, втора смена, најлошо, али добро како иде. И вечерта, ако можам, ако стигнам со се, би ге имал нешто. А исто така, ако стигнам со се, би сакал денес да снимам едно интересно видео. Тоест влогов, не знам дали ќе биде пред тоа видео или после тоа видео. Но како и да е, не ви кажам што е, ќе видите што ќе биде, кога ќе излезе видеото. Така да е. Исто така што од пред 5 дена ме боли лева страна на грлото и фактот што пиев кока-кола не помага за тоа. И... Ама не те боли како да си болен, среќа. Туку ме боли ко рана да јам. Ама лоше, лоше на голтање. Ау, ау. Тоа немам нешто многу специјално друго да кажам до сега. Ке седнам уште од рано да учам, за да имам повеќе време за после. За геймање. Добра. Ке се видиме наскоро со уште апдейти од овој влог. Опи, јапи, јау! Бај! Ха, научив ова! Так, сега иде! Ова! Ајде да продолжиме! Сад, два сад... Уше не имам излезено од пижами, али... Аше малце па после ќе го призавршувам влогов и толку ќе биде ова видео. Ако, зумирај се. Али конечно, можеме да седнеме на компјутер да играме. Не сум се уште завршен, али... Али скоро се завршив, така да... Ја ќемо го Starting Windows. Упс. И така. Влогов се надам ви интересен, но не знам, ќе видиме. Значи, сега планирам да... Ем што се случува. Facebook, Facebook, она. Окей, докај застанавме. Значи... Реков, сега малце ќе... Седнам. Еве тука, нова столче. И ќе... ќе поснимам видео... тоа што го кажав специјално видео во овој влог пред неколку минути или секунди, не знам, зависи колку трае. И се надам ќе ви се допадне. Ја, сега ќе почнеме со снимање. Се надевам ќе ви се допадне видеото кога и да искочи. Се гледаме за скоро 3, 2, 1, го! И еве сме да започнеме со снимање на видео, значи еве сме тука. Се снимаме фейскем. Коста Чипери и добре дојдовте во ново видео каде што истовремено правев и влог кој наскоро ќе го видите. Така да, ајде, еве го тоа видеото што го ветив дека ќе го правам и сега ќе го снимам.
и не знам што ќе излезе прво, дали влогов, дали видео, но како и да, ајде започнеме. Чао за сега за влогот и... Океј, завршив со снимање, джипери, значи сега што следи? Едитирање! Не знам колко време ќе ми треба, али сакам да го скратам видео, пошто да не биде многу долго, така да ќе се вратиме со извештај после ова дали сум завршил со едитот и тоа. Се гледаме од како ќе го средам ова видео. Јутуф, абе доста, колку пати ви направив ту. Колку пати ту ту ту. Ту ту ту. Ајдам на едитирање, доста. Еве ме пак, после 1 сат. Тарам! Завршиме работа, видеото е едитирано, може слободно да идеме файл, експорт, медија и рендер. Е сега, како давам ја имиња за моите видеа? Е тоа беше, значи после кога ќе го видам одма ми текнува, да бе, ова е тоа видеото преска што го правев. Рендер или експорт. Како и да е, джипери, значи сега ќе оставам да се рендерирам, а јас да си поднаучам тоа што не доучев и после изгледа нешто надвор, ќе отидам малце на кратко ова она и кога ќе се вратам ќе го едитирам влогов и после тоа ако имам време ќе геймам, ако имам, не знам, и после тоа ќе си спијам и назад се враќаме, не е веќе празник, ќе биде училиште. И тоа. Се надам до сега ви се допаѓа влогот и ја, уште малце ќе заврши, уште малце ќе заврши. Ви благодарам ако гледате до сега, значи навистина сум го направил интересен, тоа е добар таа знак. Да знаете, да знаете, да доста бе Марко, доста. Шо беше тоа? Ајде се гледаме за кратко, бај! Yes. Поред джипери, значи еве ме, уште малце, ќе си легнувам и Савко за крај на влогов нешто да кажам. Значи, зборови не може да опишат колку пати да речам фала, ви благодарам, благодарам премногу. Не можам да ви опишам мојата благодарност кон вас за тоа што сторивте за мене. Стигнавме и 7000 джипери. Пројката е огромна. Навистина ми се допаѓа тоа што од секогаш сум сакал, од секогаш од кога почнав YouTube да правам е да правам видеа и луѓето да ме поддржуваат, да им се допаѓа тоа, да им се допаѓа материјалот што го произведувам, да речам. И имам чувство дека навистина ви се допаѓаат моите видеа, се надевам. Едноставно сум ви преблагодарен. Премногу сум ви благодарен за се тоа што го сторивте за мене. Така да, еден голем поздрав до сите вас, до сите вие брилијантни и одлични луѓе што ме следите мене, ви благодарам многу. Но знам дека тоа благодарам не е ништо за да се надохнади за тоа што сторивте за мене, па затоа овој пат ќе има добар 7000 субскрајбер спешал видео. Но не сега, туку на еден поприличен датум, мислам дека ќе ви се допадне таа комбинација што сакам да направам. Така да ќе биде многу, многу скоро. Само почекајте. И не знам, се надам ќе ви се допадне тоа. Но како и да е, немам друго што многу да кажам. Се надам ви се допадне овој влог, се надам ви се допаѓа до сега се моите видеа. Се извинувам за тие претходните видеа што не беа баш многу едитирани. Од септември па се до тука се подготвувам зимскиот распуст, повеќе труд да вложам, дека ќе имам повеќе време и посмешни и поинтересни видеа да правам. Но здравје, за се има време, само сите сме се среќни и добри и се најубаво. Е така треба. Немам друго што повеќе да кажам, се надам ви се допадна и ова видео и доколку ви се допадна ставате лайк, доколку не дислайк и тоа е тоа. Поздрав и се најубаво. Чао.